селектираме од каде доаѓа и што доаѓа. Вас не треба работна сила? Да. Нас не треба работна сила. Квалитетен кадар доаѓа и од администрација. Квалитетен кадар доаѓа и од факултетите, од универзитетите. Неквалитетен доаѓа од секаде, исто така. Си во бизнисот, во компанијата, ние имаме, ајде да кажем, ендикепирани лица кои што работат многу по-квалитетно од овој што не е. Не е никаков проблем во тоа. Си нас ни треба тоа што тој што ќе се фати за еден сегмент на работа да ја работи ефикасно. Нас тоа не е проблем. И брзо, значи, поготово последните 2-13 години се вртам низ институции со комора, има многу квалитетен кадар. Не имаме случаеви, пример, директор на институција, многу значајна институција, да не го именувам, и во приватна фирма му плаќа дупло плата, го превземал руководител во приватна фирма и тој е многу успешен.